оваа патека ќе ја поминев многу побрзо. Ако стигнев на ова место во времето на Иванов, Арнаудов, Хаџиристевски или Георгиевски. Благодарам, Мети, никогаш не е касно. Го изразувам она што сите го чувствувате и го посакувате. На почетокот ви посакувам македонска, европска 2020 година. Посакувам моите колеги да имаат сите оние што коментираат на јавниот сервис и на сите други комерцијални телевизии, таква можност како што сум имал јас, да известуваат, да коментираат кога својата, нашата репрезентација ќе биде на европско или на светско првенство. Сакам сите вие, сите ние да имаме она задоволство што мојата генерација го имавме. Да имаме своја репрезентација на европско и светско првенство. Е, тогаш е она вистинското. Тогаш коментаторите остануваат за секогаш запаметени.